Локалната самоуправа на Зрновци обезбеди над 18 милиони денари, со кои ќе почне или во тек е реализацијата на неколку инфраструктурни објекти во трите населени места во општината. Станува збор за капитални инвестиции, за кои парите се обезбедени од државниот буџет, а дел е и со кофинансирање од сопствени извори. Ние во овој момент веќе имаме два тендера во постапка, тоа е асфалтирање на улица Трифун Вангелов во село Мородвис во должина од 400 метри. Финансиската конструкција обезбедивме од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој во висина од 5 милиони денари без ДДВ. Исто така, во тендерска постапка е и реконструкција и санација на културниот дом во село Видовиште, а оваа финансиска конструкција исто така по друга мерка е обезбедена од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието во висина од 8,5 милиони денари. Реализацијата на овие две инфраструктурни инвестиции ќе биде по потпишувањето на договорот со изведувачот на градежните работи. Градоначалникот Станков додаде дека освен во Мородвис и Видовиште, наскоро ќе започнат градежни работи и на етно куќата во Зрновци. Заврши веќе тендерската постапка за изградба на етно куќа во село Зрновци, односно сместена ќе биде во етно паркот. Оваа тендерска постапка, значи, како што реков, заврши, изберен е изведувачот, договорот веќе ни е договорено во понеделник да биде склучен. И јас очекувам дека до крајот на месецот ќе започнеме со изградба на истиот објект. А во моментот се работи исто така на изградба на пешачка патека на влезот во Зрновци во должина од 500 метра. Овде се бетонира и пропратниот земјен канал. Самиот пат ќе биде и проширен со половина метар, меѓутоа и пешачка патека, значи, од метар и 50. Заедно со проширувањето на постојниот коловоз, се очекува да се постави соодветна сигнализација за да се подобри прегледноста за возачите и за другите учесници во сообраќајот. Станува збор за важен зафат, со оглед што во непоседна близина се наоѓаат и детската градинка, спортските терени и еко-етно паркот. Реализацијата на тековните инфраструктурни инвестиции во Зрновци треба да заврши до крајот на октомври. Паралелно со нив, во општината се размислува и за третата фаза за изградба на пристапна улица и паркинг за постојниот етнопарк.